За 15 години АРМ прерасна во професионална армија под теркот на НАТО. Со учеството во четири меѓународни мисии ги зголеми шансите на Македонија за добивање покана за прием во НАТО идната пролет. Но за долго очекуваната покана на самитот во Букурешт треба да се поправи вкупната оценка за Македонија во наредните неколку месеци, вклучувајќи ги односите меѓу партиите и државните институции. Добро е да во одредени области во овој период од 6 до 7 месеци покажеме, се разбира, прогрес. Ние тоа во одбраната ќе го направиме, имаме конкретен план. Исто мислам дека и останатите инстанции, останатите сектори во државата. На политички план подобро е, исто така очекуваме подобрување во политичките релации. Членството во НАТО ќе ги затвори прашањата за територијалниот интегритет и суверенитет на Македонија, оцени претседателот Црвенковски. На денот на АРМ за воени заслуги беа одликувани првата и втората пешадиско механизирана бригада. На прославата беа присутни првиот претседател Киро Глигоров, поранешните министри за одбрана и началници. Ниту еден од нив не придонесе значајно за подобрување на животниот стандард на војниците.